имавме страшни сведочења за обид за силување од страна на официјални лица, имавме ставени деца и жени во притвор само заради тоа што ги затоа што биле затекнати со криумчар. А сето тоа може да се најде во извештајот на Human Rights Watch во 2015, кој што беше итоден како да не сме човекови суштества, така беше наречен. Нашите напори беа да жените кои што ги обвинува дека одредени официјални лица наводно се обиделе да ги сексуално да ги злоставуваат, да тоа да го пријават во Србија или да го пријават кога веќе дојде во безбедната земја Грција, Германија. Долго бевме во контакт со нив, нормално заради стигмата која ќе имаат во нивното окружување и заедница, сепак доаѓаат од источните земји, понатаму се во контакт со својата, тие одбиваа понатамошна истрага. Но во извештајот остана тоа нотирано, иако МВР тоа го негираше. Но тогаш за прв пат го слушнавме, се злочивме и директно разговаравме со жртвата која го обвини со име и со презиме лицето кое што се обидело тоа да го направи. Че тоа беа кога веќе тие ќе се наоѓаат во некоја заштитена позиција, да кажам, во сепак се во притвор, колку да е тоа лоша состојба, но сепак се во институција каде очекувате дека нема да бидат вознемирувани на некаков начин. Но она што тоа се случува понатаму во миграциите, каде што се невидливи за системот, нивното движење на ирегуларен начин во Македонија е дефинитивно нешто што постојано ги изложува на разни предизвици, сексуалното вознемирување, силувањето, физичкото насилство, киднапирањето, заканувањето со одземање на децата. Значи, со жените патуваат со своите деца или без машки придружник, се едни од седниот делата кои што тие не ги при наше контактирање со нив не ги кажале. Значи, тие безбедносни ризици кои што постојат кај секој кој мигрира, но кај жените и кај девојките е многу, многу позачестен.